Австралија со недели не може да го види чистото сино небо. Шумските пожари кои веќе втор месец беснеат низ земјата го обоија небото во сите нијанси на црвено. Нема да се смират, најавуваат метеоролозите, ниту силните ветришта, ниту ќе се намали температурата која достигнува над 40 степени, а тешките денови допрва следат. Владата за прв пат во историјата на земјата ги ангажираше и резервистите од армијата, бидејќи пожарникарите повеќе не можат сами. So building up overtime from the next few days and weeks, as required, up to 3,000 reservists will increase defence's footprint, and they will reach out to all fire-affected areas in coming days. Следува промена на ветрот кој веќе дува со 80 км на час, а стихијата се шири на јужниот брег од земјата. За да се спасат, луѓето мора да се подготвени во секој миг да ги напуштат домовите. Во малиот град Малакота, во државата Викторија, пожарот опасно се доближи до куќите и тука нема време за бегање. Жителите од овој град треба да најдат безбедно засолниште и да се сокријат од топлината. We slept on the beach the first night because we thought that was the safest place. Then a big sandstorm came in. We got swept aside and we made our way to the refugee center. But we could see outside, it was just bright red everywhere we could see. And then the smoke was coming into the building and people started to get a little bit nervous about that. Климатолозите објаснуваат дека шумските пожари кои ја пустошат Австралија генерираат толку многу топлина што дури формираат собствени временски услови, вклучувајќи и грмотевици и огнени торнада. Ова е многу опасна ситуација и затоа треба да се внимава. Огнените облаци во суштина се бура со грмотевици која се формира од чадот од пожарот, бидејќи интензивната топлина на пожарот предизвикува воздухот брзо да се издигнува, шмукувајќи го студениот воздух. Од септември во пожарите загинаа 23 луѓе, десетина се исчезнати, а околу 1500 куќи се уништени. Изгорена е површина од 5 милиони хектари. Пожарите беа кобни и за природата, а целосно изгоре националниот парк Flinders Chase на островот Кангару, каде живеат коали.